Бесплатниот јавен превоз продолжува и во наредните 4 месеци. Советниците повторно излегоа в пресрет на Кумановци и на вчерашната седница дадоа зелено светло на мерката за субвенциониран линиски превоз на територијата на Општина Куманово и за линиите утврдени со спогодбата меѓу Куманово и Општина Старо Нагоричане. За јавниот превоз во Куманово од Општинскиот буџет ќе бидат одвоени 20 милиони денари, а за меѓуопштинскиот линиски превоз дополнителни 2 милиони денари. Сите 26 линии се во комплет на функција согласно возниот ред, а одлуката ќе се применува од 1 јули, информираат надлежните. Од страна на Советот беше донесена одлука за 6 месеци и беа предвидени 30 милиони денари. Сега се предлага да се донесе за уште 4 месеци, уште 20 милиони, значи заклучно со 31.10.2024 година се предлага вкупно да биде 50 милиони денари. И втората предлог одлука е за линии утврдени со спогодба помеѓу Општина Куманово и Старо Нагоричано. Исто така од страна на Советот беше донесено ова предлог одлука за првите 6 месеци беше 3 милиони денари, сега се предвидуваат уште нови 2 милиони, тоа е 5 милиони, исто така за период од уште 4 месеци заклучно со 31.10.2024. Инаку ова предлог одлука е идентична, значи и бројот на поаѓања, доаѓања се е идентично, значи само се продолжува времето и средствата. Куманово е прва општина во државата која воведе бесплатен јавен превоз за да им се помогне на граѓаните. Податоците говорат дека околу 18.000 граѓани дневно ја користат оваа мерка. Кумановци се задоволни од новата одлука на Советот на општината. Сметаат дека на овој начин се ублажува економската криза за сите учесници во општинскиот линиски превоз, а се намалува и сообраќајниот метеж во централното градско подрачје. Колку често ја користите субвенцијата од општината бесплатен јавен превоз? Стално ја користиме, у секоја доба, поприлично, по потреба, значи за во град, за до болница, на работа. Мислам, у секоја доба би требало да има автобус. Што мислите за оваа мерка? Сметате ли дека навистина е олеснување за домашниот буџет? Граѓаните не плаќаат превоз? Граѓаните не плаќаат превоз, многу големо олеснување е, благодарение на градоначалникот на град Куманово. Значи, ние сме многу задоволни. Треба во секое време да има автобус. Се надеваме дека и народ, и сите ќе бидеме задоволни. Ја имам кола полгодине сам, али најдобро е автобус да има. Гужва нема, таксисти нема. Овој многу добро, подобро не може да биде. Веќе долг временски период активно ја користам оваа мерка, која што доста позитивно влие на сите граѓани, исто така и на нас како ученици, затоа што средствата кои што порано ги наменувавме кон превоз, денеска успеваме да ги намениме кон други наши потреби и се надевам дека оваа мерка ќе продолжи, а со тоа е подеднакво ќе бидат поддржани сите граѓани, а исто така и економијата на самата општина. Па да ви кажам искрено, мерката ја користиме. Многу сме благодарни на општината што успеа да издвои средства да ни удоволи на нас повозрасните и ние со мали примања да можеме да патуваме, да ги вршиме нашите секојдневни работи. Едноставно да не ја осеќаме толку кризата колку што ја има во нашата држава. Оваа мерка даде добри резултати, луѓето го препознаа тоа. Политиката на општината е засега многу добра. Се надевам дека така и ќе продолжи. Кое почна овој мислу бесплатно само док дете иде у школу, добро иде му и ова која ли секојдневно, пошто не може дете само и со снега сам ја придружник на дете со посебни потреби. Да, секој ден. Одиме на работа и се враќаме. Значи ја користите по потреба? Да. Што мислите за оваа мерка? Дали таа е олеснување за домашниот буџет? Да. За граѓаните највише. Добро е. За домашен буџет е добро. Дали од почеток ја користите мерката? Да. Од почеток.
Првата одлука за функционирање на бесплатен автобуски превоз беше донесена во декември 2022 година. Минатата година за оваа субвенција општината одвои повеќе од 1 милион евра, за првите 6 месеци годинава 33 милиони денари и за наредните 4 месеци дополнителни 22 милиони денари.